Леле, царот доаѓа. Како порачан. Сега ќе му кажам што сум наумил. Нека ти се многу години честити, царе. Нека ми се, нека ми се. Ај, ај, исправи се, де. Како си ти, козару, што правиш? Еве, аре, работам. Гледаш. Еве, јас како и секоја година дојдов да видам како ми се козарите, стадата, овчарите, да се покачам погоре. Арно, еве како што гледаш, честити царе, моите кози се арни. И јас сум арен. А тие таму горе во планината, не им чини работата. Оти бе? А тоа волците многу, многу овци им заклаа. Аман бе! А, да. Друго, да се пожалиш, нешто да кажеш? Не, не, а? Честити царе, немам што да се пожалам, ама имам една голема молба до тебе. А молба имаш? Слушаш, советнику, молба имам. Ајде, ајде, ајде да видиме. Ајде, да чуеме молбата. Еми, еве вака. Ти, како што знаеш, честити царе, еве јас 15 години како работам кај тебе како козар. Аха. Па си мислам, ако сакаш да ми дадеш некоја друга служба, да ме напреднеш малку во работава. Еве, сите мои другари добија други служби, големи луѓе станаа полека, полека. Јас не бива бе, честити царе. Цел живот козар да бидам. Арно, арно што ми кажа. Ќе видам да ти дам некоја служба. Советнику, ја поддржи ми го цвеќенцето малу. Добро, добро. Да видиме што служба да му дајме, а? Ајде, цару, да видиме. Слушај се, ваму, де погледни овде на ова ливче што пишува. Те бендисуе оваа служба да му ја дам? Дај да видам. А? Е, арно е ова, може, ајде. Ај, ќе му ја дам, нека си ја пејт и нека учит. Ај, земи ја. Благодарам многу. Ајде, ај, остани со здравје. Ајде. На волкот му е дебел вратот, оти сам си коле овца. А, мајката. Што ќе оваа работа? Јас служба му барам, тој ум ми дели. На волкот му е дебел вратот, оти сам. Аха, сака да кажи, демек, сам да си најдам служба, сам да си ја свршам работата, без да барам помош од друг. Еми, шо ми е таква работата, знам што ќе направам. Знам. Ајде! Ајде! Има некој? Анџија! Е, Анџија! Ехеј! Тука ли си? Ајде, бујрум, бујрум, повели, еве! Шо бујрум? Излези да те видам. Ајде, ајде, повели. Добар ден, повели. Повели, козаре. Не брзај толку, Анџија, не брзај. Ако сум облечен како козар, не значи дека сум козар. Така де, така, така. Соба има за мене? Па, како за тебе ќе се најде нешто. Се најде, а? Аха, аха. Слушај ваму сега. Кажи. Сите овие јадења сакам да ми ги изготвиш за ручек. Ајде, читај. Ајде, телешко печено. Печено. Читај, читај. Јагнешко печено. И јагнешко печено. Јарешко печено. Јарешко печено. Срнечко печено. Срнечко печено. Свинско печено. И свинско печено. И мисирка, кокошка. Тулумби? Тулумби. Тулумби, има тулумби. Тулумби, сутлијаш, баклава. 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 Кадан ѓубе. Кадан ѓубе. Е, абе, многу ова. Многу. Како бе, па ова, ти знаеш овие јадења, ти се царски јадења? Знам. Па царот кога доаѓа кај мене, само тој тие јадења ги нарачува. Еве ти пари за ручекот и почни да го готвиш. Кажи ми сега кај да седнам. Ајде, ајде, бујрум, бујрум, повели, повели. Повели, повели, седи. Ајде. Еј, момче, да те прашам нешто. Слушај, ова, шо човек си ти, шо можеш вакви јадења да нарачуваш, а? Шо ти е, гајле, шо човек сум јас, бе? А? Ајде, гледај си ја работата и ручекот почни да го готвиш. Ете, а кога ќе се најадам убаво, сакам да ме однесеш соба, да си легнам и да се Ќе биде, ќе биде, ајде. Ќе биде, не бери, гајле, момче! Кој момче? Е! Ела вамо, бе. Кажи ми, Амџе. Слушај, го гледаш ова списоков? Да. Знаеш да читаш? Да, да. Види тука, телешко печено, јагнешко печено, не јагнешко. Ајде, поврзајте. Ајде, сега, сега, сега ќе биде, ајде. Сега, ајде, бе. Ајде, ајде. Ајде, бурум. Повели, повели. Еве како што рече, прво телешко печено. А, сега, ајде, момче! Ајде, бе! Сега, сега, ми Амџе. Ајде. А, добре. Ајде. Еве го. Е, ова е баница. А, ова е. Ама знаеш каква баница? Каква? Царо само за неа доаѓа тука. Ајде. Тулумби, баклави, така? Ајде, кадан ѓубе. Ајде, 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 сутлеаш. Кадан ѓубе. Ајде, ман, ман. Вино! Сам. Да. Бујрум. Убо е. Бујрум. А? Собата да ми се... Собата ќе биде. Тоа, Кике! Собата, готова ли е, а? А, така, така, после таму. Намести му е, а? Така, убо, убо, бело, чисто. Ако, ај, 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 ти не бери гајле сега. Абе, коза ли е некој, ама шо? Шо знаеш шо човек ќе плаќа? А? Арно? Ха? Треба уште нешто? Ха? Водичка за Треба. Треба, шо? Да ми се тргнеш од тука. Не бери гајле. Нема проблем. Ајде. Анџија! Анџија! Е, идам, пријателе, идам, пријателе. Побрзај, побрзај! Еве, еве. Побрзај. А? Како? Како е, Дрињо? Собата готова ли е? Готова е. Готова е соба. Готова е собата за мене. А јадењето? А? Арно беше. Арно. Само имам неколку така, Е, шо, шо, забелешки. А. Ова овде ти беше малку пресолено. Ова? Тоа. А тоа таму па непарно беше солено. Ема тертипот е. Е, а ова овде беше најубаво. Ова, е. Друг пат кога ќе доаѓам, се од ова да ми правиш. Се од тоа ќе ти правам, се од тоа ќе ти правам. А, само, пријателе. Кажи. Абе, те гледам вака облечен како козар, А ова јадење што го нарачуваш, не пара е така за таков човек, што фрла толку арч на едно јадење. Шо човек си, да ми кажеш, а? Би ти кажал, ама не знам дали знаеш да молчиш. Како риба, пријателе, како риба. Кажи само, а? Шом толку навалуваш, ќе ти кажам, само да знаеш. Ако му кажеш на некој, главата има да ти летни. Како? Како на врапче. Разбра? Е, па сега, пријателе, немој така. Сакаш да дознаеш кој сум? Кажи, пријателе, за да знам со каков човек сум имал работа, да кажувам на други. Јас сум син на царот. Кој си, рече? Син на царот. Облечен сум вака, абе, не се поклонувај тука пред мене, да не види некој ќе ме познае. Облечен сум вака, токму заради тоа, за да не може да ме препознаат. Шетам низ старштината, барам мома за невеста. Аман, бре. Која ќе ја најдам, ако ме засака ваков како козар, разбираш ли, ќе ја земам за жена. Оти сакам да ме сака како човек, а не како царски син. Разбра? Како не разбрав, како не разбрав. Само, може ли да ти кажам нешто? Кажи. Ами, не чини па толку да акаш да шеташ, кога можам да кажам оти момата е тука. Не треба поише да одиш низ светот. Кај е момата, бе? Во нашево село, главатарот. Кое село, бре? Пашата. Шо има една керка. Пашата? Да, бре. Убава. А бре, капка роса. Да појдам да му кажам, а? Слушај, ќе појдеш кај Пашата и нему ќе му кажеш кој сум и шо сум. Ќе појдам. Само нему и никому на друг. Никому. Оти тој вака како козар нема да ме прими. Арно велиш. А убава е, велиш. Леле, што е убава. Само да ја видиш. Едно лице бело, бело. А тука малку тенко така, а нозе. Доста, бе! Ајде, оди. Оди кај Пашата. Ќерката на Пашата. Ајде, раскрени ја масата, побрзо, бе. Побрзо, не можам да гледам. Се прејадов. Ајде, ама, бе, Пашо, ајде, еве го човек. Еве го човек, еве го човек. Мераба, Василе, мераба. Стигнавте? Мераба. Абе, не клањајте се, бре, ви реков. Ама, тебе ти реков. Немојте, Пашо, би рекол. Може некој да ме познае. Така е, ваше величество. Ќе утнеме работава. Да. Ајде, ајде, бегај сега. Тргни се. Абе, тргни се. Прости. Прости, ваше височество, што не те пречекав како што требаше. Не знаев јас за оваа работа, прости. Многу сум ти лут, Паша. Знам. Многу сум, срам да ти е. Ми е срам. Срам да ти е. Ми е срам. Абе, јас навистина сум облечен како козар, ама ти, бре, треба да имаш луѓе што ќе ти кажат дека ваков ќе дојдам. А бре, каков паша си ти да немаш човек во дворецот што може да ти кажува што се случува? Ама имам, ваше височество, имаш. Имам, ама тикви имаш. Тој изгледа не си ја врши работата како што треба. Е, ќе најдам друг, ќе го сменам. Да го смениш, да го смениш. А сега, те молам. Те молам, ваше височество, да дојдеш во мојата куќа и да ја видиш мојата ќерка. Те молам. Ај сега стани, оди си дома, јас ќе дојдам подоцна. Ќе дојдам. Ќе дојдам, ќе ти направам чест. Ако има среќа, ќе ја бендисам ќерка ти и царица ќе ја сторам. Ако не ја бендисам, пак ќе треба да акам низ светот. Добро. Ајде. Прости, ваше височество, јас ќе одам да им кажам да ја дотераат. А за колку време ќе дојдеш, ваше височество? Па, иш да не, иш да не, кај да е, за три четврти ќе дојдам. Добро, ќе чекам. Отидов. Ајде. Отидов. Анџи! О, Анџи! Еве, идам, идам! Одиме во Тука, тука, Ваше Величество. Собата. Собата. Готова е. Ај. А, така. Убаво да ја дотераш, да ја бендиса и да ја земе. Е, јас да си се осватам со царот и крајот нема да ми се знае. А може и министер да станам и во престолнината да живееме. Ако ја свршам оваа работа, ќе го исполнам пишаното од царот. Ќе види тој каков козар сум јас. Готови ли сте? Еве го доаѓа. Ајде. Ајде. Готово. Убава е, нели? Ќе ја бендиса, не? А? А јас сваќа со царица, еј. Ајде. И дворјанки ќе бидам, Ајде, доста, еве го доаѓа. Дај, дај да го покријам. Јас сум козарот, ме чека пашата. Повели, повели, Ваше Величество, повели. Не клањај се, тука може некој да не види. Да, да. Еве ја, еве ја ќерка ми, Ваше Величество. Си имал среќа, паша ефенди, царски син за зет да добиеш. Така. Убава е, ја бендисав. А сега слушни што ќе ти кажам, не ќе биде лошо што поскоро свадба да направиме. Да не одиме дури до престолнината, оти по пат може да се пишманам. Многу тертиплија сум. Овде, овде ќе ја направиме, Ваше Величество, ако ти така заповедаш. Заповедам, заповедам. А сега сакам најдобриот терзија да ми го најдеш, најубави алишта да ми сошие. А колку за свадбата, ич да не се стеснуваш, има да трошиш колку што треба и не треба. Татко ми царот рече, кај што ќе решам да се женам, да трошам од парите за данок што треба да му ги пратат. Значи, колку што ќе изнесува арчот, толку месеци данок не треба да му плаќаш. Разбра? Од царското азно, Ваше Величество. Колку сакаме, толку ќе трошиме, така? Така е, паша ефенди, оти царското азно е и мое азно. Така. Пашице! Пашице, нареди да се приготви собата и сѐ што треба за свадбата. А јас ќе одам кај кајанџијата да му кажам што да готви. Така е, паша ефенди, така е, оти само тој знае царски манџи да прави. Што е, Измеке, што е? Царот! Два месеци помина, поминува и третиот, а ти за тие... Доста бе. А ти за тие месеци уште не си испратил данок за царската каса. Ако не испратиш, знаеш што те чека и затоа не играј си со главата. Царот. Оди веднаш донеси хартија и перо. Веднаш. Ајде. Цару. Честити, царе и свате. Свате. Не треба да се лутиш, оти не ти пуштив пари за данокот. оти ги поарчив за свадбата на син ти. Син ми? Каков син ми? Нека е жив што му ја дадов ќерка ми, оти сам ја бендиса. Од среќата не се бега. Уште еден месец нема да ти пуштам пари. Оти толку поарчив за свадбата на син ти, нека е жив. Тој сака да поседи 6 месеци кај мене, па после да си дојде кај тебе со ќерка ми. Јас и пашицата сакаме да поседи една година. Па ако сакаш да ни го остаиш за толку. Веруваме дека нема да ни го скршиш атерот, остануваме да ја чекаме твојата голема заповед. Еј, син ми, каков син, бре, ќерата? Абе, од каде мој син, бре? Кој е овој угурсус, бре? Ај, анасана! Советнику! Каков е, бре? Каков е овој копук што се претставува за мој син и што сите пари ми ги потрошиле со пашата? Советнику! Повели, честити царе. Ела повамо, бе. А? Слушај, вамо. Абе, некој ќерата се препрал ко да е мој син. Аман, бе. Да, и со овој паша голема сума пари ми потрошиле од касата и данокот не ми го платил. Слушај сега што ќе ти кажам. А? Ти со стражата можеш да го пронајдеш овој ќерата и да ми го донесеш ваму? Можам, честити царе. Ха. Еве, јас сега ќе ги пратам слугите, ќе го пронајдат и веднаш ќе ти го донесат. Е, така, веднаш да го донесете и сургун да го пратам. Ајде, ајде сега. Ајде. Да ја свршиш оваа работа што поскоро. Каква е оваа работа, бре? Што ујдурма е ова, бре? Е, гледај сега, и што ти е народот изветрен. Ај, овој пашата, бе, што ум ќе беше тоа? А ќе го спомна царот, веднаш умот му се зема. Демек, мој син. А, ќерата. Ајде, легувај. Не ме туркај, бе. Легувај, бе. Еве го, честити царе, тој што сака да се прави царски син. На колена пред царот, бе. Ти ли си, бре, ќерата, тој копук што се препра на царски син? Знаеш ли, бре, ти што си направил? Како не знам, бре, честити цар? Знам. Кој си, бре, ти? Ако се сеќаваш, честити царе, јас сум козарот твој, оној што побара од тебе друга служба да му дадеш. А, абе, гледам јас дека од некаде си ми познат, ама не можев да се сетам од каде. Јас можев да заповедам овие и таму да ти ја чвркнат главата. Ама си велам, дај да го доведат ваму, да му го видам суратот на тој ќерата, што се дрзнал да се препра на царски син. Абе, честити царе, твое право е да ме колиш и да ме бесиш, ама јас направив онака како што ти ми рече, како што ти ме научи и како што ми даде заповед. А царската заповед не се враќа. Добро, бре, јас ли ти заповедав да се препраш на царски син и да ми ги трошиш парите од касата царска, бре? Честити царе, ако ми позволиш, јас ќе ти го дадам ова, па можеби ќе ми простиш. Што е ова, бре? Па кога ти побарав друга служба, ти ми го даде ова. Јас го прочитав и така направив. Аха. Советнику, ова ми личи ко да е од мојот китап. А. А и мурот е мој. Тоа ќе, тоа ќе. Еј, прочитај го, прочитај го. На волкот му е дебел вратот, оти сам си коли овца. Моје, моје. Е, така, честити царе, ти ми го даде ова, јас го прочитав и го разбрав вака, дека сам треба да се помачам да си ја најдам среќата. Јас се помачив и си ја најдов. А сега, честити царе, ако сакаш, можеш да ме колиш, да ме бесиш, а најарно ќе биди да ме посиниш. Чуј ме. Ај, остај не малку насамо. Како што гледаш, честити царе, умен сум. А и ти немаш син. Е, демек, сакаш да те посинам, а? Ами, така ќе биде најарно и за тебе, и за мене, и за невестата што ја доведов овде. Абе, ќерата, а и неа ја доведе овде. Ами, како не, честити царе? Ами, исто мислев дека ќе е арно ако е таа тука, ако решиш да ме посиниш и ако решиш да направиш голема веселба за синот што го пронајде. Чекај малку да размислам јас за ова. Размисли. Размисли, честит царе, оти работава е за мислење. Абе, нема што да мислам, бе. Ваков акаллија како тебе не смеам да загубам. Готово, те посинив. Ај, оди викни ја невестата. Ала многу, честит царе, нема да зажалиш. Ајде. Одам да ја викнам, да видиш, многу е убава. Ајде, викни ја. Ајде. И, анасана. Што бе да не го посинам? И така јас си немам син. Од ќерките дерман си немам. А овој акаллија, бе, ќе може да го владее царството по мене. Бистар е и знае да се снајде. А тоа е најважно.